Пожарот кој што вчера и во текот на ноќта беше активен на територијата на општина Кавадарци, во аторот на село Раовец, за жал денес околу пладне повторно се реактивираше и тоа со многу голема силина. Почна да се движи кон тешко пристапен и непристапен терен во близина на Тиквешкото езеро, поради што со дејство веднаш започнаа два ер трактори на дирекцијата. Во овој момент на ер тракторите на дирекцијата ќе се придружат и еден полициски и еден армиски хеликоптер поради сериозноста на пожарот. Тешко ќе биде овој пожар да се стави под контрола во текот на денешниот ден, дури и во текот на оваа ноќ. За жал, овој пожар е злонамерно предизвикан. Најверојатно полицијата го има во раце сторителот кој што го има предизвикано овој пожар. Одеднаш се запалени на пет места, на пет локации силни огнови кои што допринеа пожарот да зафати голема пожарна линија. Во текот на денешниот ден имаме повеќе досега од 10 регистрирани пожари. Сите се специфични, засега помали, пожарникарите ги држат под контрола, но некои од нив имаат поголем капацитет, така што постои можност некои од нив да останат активни и во текот на ноќта. Состојбата полека се влошува, апелирам до граѓаните да бидат исклучително внимателни, температурите и понатаму ќе растат, ветрот кој што дува, како што е моментално во Кавадарци, но и насекаде низ државата, дополнително го отежнува гаснењето на овие тешки за гасење пожари.